Почитувани претставници на медиумите, еве денеска имаме работна посета на полициската станица во Крушево. Разговарав со командирот, со колегите, ме брифираа за безбедносната состојба во градот и за подготовките за престојниот празник Илинден. Можеме да констатираме дека има добра, мирна, стабилна безбедносна состојба, подобрување во секој поглед, значи намалување на криминалитетот, намалување на прекршоците во однос на јавниот ред и мир за 33% и зголемена повеќекратно ефикасноста во работењето на полицијата. Разговаравме околу подобрување на условите за работа, секако да се продолжи тој тренд на ефикасно работење и подготовките во однос на престојниот празник Илинден. Посебно задоволство ми е што имав можност денеска да оствариме средба и со градоначалникот на општина Крушево, а и да присуствуваме на првата конститутивна седница на Советот за превенција на општина Крушево. Тоа е цел која што си ја зададовме ние како министерство во соработка со општините, да формираме секаде совети за превенција и превентивно да делуваме во подобрувањето на безбедносната состојба. Посебно е важно да престојните празници ги одбележиме достоинствено, заради тоа што на тој начин ќе ја почитуваме и нашата традиција, нашата историја, меѓутоа и ќе се свртиме сите заедно и кон иднината, да изградиме силна, стабилна држава Република Северна Македонија. И од тој аспект ги повикуваме, еве, сите граѓани да се приклучат на оваа прослава, заедно, достоинствено, онака како што и доликува на Македонија, да го прославиме 2 август Илинден. Министре, дали ќе